Македонците со бугарски пасоши кои сезонски работат во Германија се под реален ризик да плаќаат двоен данок. Ова откако двете земји на 1 јануари потпишаа договор за двојно оданочување. Многу Бугари кои добиваат приходи од Германија ќе бидат погодени од промените во договорот за двојно оданочување помеѓу двете земји. Меѓу најпогодените ќе бидат сезонските работници кои работат неколку месеци во Германија. До тој момент тие вообичаено беа ослободени од оданочување во двете земји, бидејќи во Германија нивниот приход не го надминува ослободениот минимум, а во Бугарија договорот предвидува ослободување од оданочување. Поради тоа, овие лица не поднеле даночна пријава до Агенцијата за приходи, а таа не го следела овој прекршок. Поради немање даночен ефект, сепак ситуацијата за нив значително се менува. Приходите на бугарските сезонски работници во Германија сега ефективно ќе се оданочуваат во Бугарија, доколку тоа не е направено во Германија. Тие треба да знаат дека даночните канцеларии на двете земји автоматски разменуваат информации за приходите од работните односи, што значи дека агенцијата може да врши контрола. Како сето ова ќе функционира е неизвестно за македонците со бугарски пасоши. Останува да се види, но познавачи велат дека нема да биде никакво изненадување доколку наредната година на нивните бугарски адреси пристигнат сметки за данок.